Предноста е за мене, бидејќи сум бил и заменик, веќе имам континуитет и одлуките секогаш се носат колективно, тоа колективно тело. Ќе се залагам за сите јавни обвинители во Република Македонија да бидат заштитени од секоја смисла. Исто така и пред медиумите ќе бидам секогаш достапен. Тоа е нивна политичка одлука, јас и понатаму ќе работам правилно, законито, чесно, така да околу тој дел немам што повеќе да кажам. Немате дилеми околу тоа дали може со истото мислење од советот и така натаму, некои правни ставови, дилеми околу целата постапка, само ќе Видите, јас истото го кажав дека сепак тоа е политичка одлука, согласно законот, важечкиот закон, јас треба да сторам тешка дисциплинска повреда. Тоа Советот за јавни обвинители го констатираше дека од моја страна не е сторена тешка дисциплинска повреда. Понатаму постапката оди предлогот во влада, односно влада може да го достави до собранието, тоа не е моја надлежност.